Дами и господа, започнува програмата Гласот на народот со Слободан Томич. Интеракција 100%. Кажете си се што ви лежи на срцето и тежи на душата. Тука сме да ви помогнеме. Ексклузивни теми, соговорници кои нема да одбегнат со одговори на вашите прашања, коментари или критики. Постоиме за вас. Гласот на народот е клучот на демократијата. Гласот на народот со Слободан Томич во живо. Добро вечер, почитувани, добро дојдовте во Гласот на народот. Да, вечерашната емисија не е тоа финале, тоа е така е принципот на работа и распоредот, повторно за и околу серијалот за нашата македонска диаспора или иселеништво во светот, кој со благодарение пак ќе речам по Божја промисла мојата иницијатива, иницијативата на голем број македонци и еден од координаторите вечерва со мене од Швајцарија, Женева, ќе ја елаборираме за да слушна тие што треба, тоа се актуелната власт, бидејќи претходната дефинитивно го направи тоа што е големо злостворство, народна забелешка, новинарска додавање, со се придржувам на таа забелешка. Оти, знаете што? Без македонците во светот, Македонија е празна и пуста за секојаш. Без македонштината, Македонија е нула. Без македонизмот, ние сме темница. Зошто светот ни врши притисок? За да го земе брендот што не е достижен за никого, освен за тие што го носат, и породи државјанство, македонци, кои знаат да го носат тој бренд. Драги мои македонци во светот, добро вечери за вас, не гледате на сите континенти. Еве, по Божја волја пак ќе речам, во вечерашното издание Гласот на народот, успеав да го поканам за мене, верувајте ми, не ве двоја, голем македонец со душата, македонец кој дава се од себе, и за него Македонија е секаде кај што сонцето сјае. Свети, тоа е Ајхан Кавадар, нема да ми замори мојот драг брат од Женева, ќе му дадам предност на Ајхан Кавадар, активист на македонската диаспора Измир, Турција. Добро вечер, Ајхан, и добро дојде во Гласот на народот. Добро вечер, добро сум дошол. Си земав за право и гледачите ќе имат можност за мојата најава дека голем македонец кој става голем печат и испраќа голема силна порака на сите македонци во светот како се сака и како се љуби Македонија. Благодарам. Беше задоволство и често почнав со Ајхан, но еве почитувани одиме и натаму да го представиме нашиот тор согорник, инаку за мене исто така еден од главните каријатиди, столбови на македонизмот во светот. Тоа е човек кој навистина не е само адхок, кој со години допринесува како Македонија да доближи во сите пори на нашето секојдневно битисување. Златко Николовски, активист на македонската диаспора Женева в Швајцарија. Добро вечер, Златко, и добро дојде. Повторно бевте гостин во една исто така емисија со господинот Ѓорѓе Атанасовски. Добро вечер, благодарам на можноста, добро вечер на вас во студиото и на сите македонци широ светот. Благодарам. Почитувани, можам да не ги поздравам моите најблиски соработници, пак ќе ја спомнам Кристина Томич, главниот дизајнер на оваа емисија и магазинот, Ивана Алексова и Огнен Димовски, ја верувам дека не погрешив, ако грешив ќе се извинам, која ве се потруди и денеска да бидат со мене заедно и да ја пренесат вистинската слика. Темата почитувани е сршта на нашата иницијатива. Стеблото е во светот, но коренјата во Македонија. Благодарам, Ајхан. Идејата е капитал, се друго е пари. Ние за волја на вистината говориме за нешто што еве, како иницијатива, на вистина, несебично овие 24 години го правам тоа се за
македонците во светот да ги доближиме, да ги инкорпорираме, интегрираме каде име местото, тоа е Матицата. Во овие 7 години, ви го повторувам, тие се отргнати, избришани со еден збор, свесно за да се продаде името Народна забелешка. Морам така да го спомнам, бидејќи народе, вие го спомнувате, а ја го пренесувам како ваш порпарол во гласот на народот. Народот е изиграт, народот е предаден и народот е отуѓен. Но затоа сме тука и сакаме таа иницијатива, таа агенција за културна соработка со македонците во светот, која ќе биде дел на институциите во системот, предлагаме да биде на владата и тоа во под капата на премиерот на државата, господин Христијан Мицковски. Од едноставна причина што господин Мицковски беше во посета на диаспората, го слушна гласот на диаспората и слушна на македонците, а тоа се милиони, замислете, милиони. Еве, ќе одем прво со Ајхан. Златко, нема да замериш да ни представи Ајхан. Што значи диаспора во Измир, Турција? Ајхан, имајќи фактот дека бројката вели дека е огромна, тоа се милионска бројка македонци. Колку македонци живеат во Турција? Мислам, и тоа што ни го кажаа нас, околу 6,5 милиони македонци, стари, млади, невести, деца, внуци, исти, околу 6,5 милиона ни села Турција македонци живеело. И тоа пред некои години, кога беше амбасада Горан Тасовски, од Битола господин Горан Тасовски, он многу дава работа си измачи, многу нешто направи за да се разбере работата и нешто многу работеше. Од него знаеме ние, он оси, многу беше активен и од него знаеме бројката од тие толку, 6,5 милиона. И не знам повеќе. Ајхан, уште само едно прашање. Станува збор за наши македонци кои замина во Турција, тоа се во повеќе градови, како што е Измир, како што е Истанбул, како што е Бурса. Какво е чувството да бидеш македонец во друга држава? Тоа најмногу јас можам да ви го кажам, бидејќи таму не сум роден, во Македонија не сум роден, ама го Македонија сум роден, толку ми беше жал, Гоа затвор, гоа сирак, гоа ништо немаш, така си, каа сирак си сепеш тука. Јас сега сум, овде сум во Македонија, еле 4 месеци каде сум дојден, и од Турција си дојди, и нема да се враќам назад, Господ напред, со синот си отвориме овде едно кафич, ќе работиме заедно за Македонија и за македонци младиња, да не одат на странство да работат. Тука ќе взимам деца, тука ми ќе работат со мене, би им дадам пари, ново да одат такси варци, ни сега ќе вам земјата, ново да бегат одовде, ново да одат нигден. Ајхан, со оглед дека вие говорите македонски јазик, како е чувството и што значи одржувањето на континуитетот, на изучувањето на македонскиот јазик, што за жал, пак ќе речам констатација, во другите држави доаѓа до еден вид асимилација. Дури доаѓа до забаравање на зборот македонскиот јазик. Како е кај вас? Кај нас нема шанса да се заборави. Оти, ние Македонија сакаме, од срца сакаме. Ние кај се повиеме прво, се учиме македонски, после кај се воеме наш холок, тога се учиме турски. И сега младите почнаа и они да стират работа, да се учат македонски, да зборуват, да пишат. И мене ми е мило од тие така работата и ја колко што можам помогнувам и нема да заборавам македонското. Само едно да ви кажам, извините, само македонското, чистото македонското, во отихвишијата што живеат, тие луѓе го зборуват. Окуманово друг диалект, од Скопје друг диалект, они каа зборуват, ние не можеме да ја разбереме, ама ние каа зборуваме, они обавезно на разберуват што сакаме да кажеме. Они хрвавски, српски, бугарски се мешат. Ама од Кисвешијата нема шанса. Правото, најубавото, македонско, тука се зборува. Јас ќе се согласам со вас со оглед дека македонскиот јазик добива се повеќе странцизми и навистина треба подитно тоа да се преземат мерки и да се прочисти од тие странски зборови.
Ајде да му дадеме предност исто така и на господинот Златко Николовски. Златко го слушнавме господинот Ајхан Кавадар, активист на македонската диаспора Измир, Турција. Еве како еден од водечките координатори на диаспората во Европа, како е вашиот став? Ние сме на исто гледиште, зборевме за и околу овој корпус, ова иницијатива, ова институционална интегрираност на македонците во светот, во таа агенција. Како ја доживувате? Како ја прифативте? Имавме ние соговорници исто така од другите држави во Европа, кои со сетот срце и почит очекува да стане вистина и прагма. Така да, тоа е една долгогодишна анализа, каде што ни цела Европа веќе се зборува за таква институција која што би ги соединила и собрала сите македонски организации, друштва, асоциации и спортски, културни, секакви, во една таква институција која што би одговорила на потребите. Ние сега имаме една агенција за иселеништво која што според нас не одговара на потребите, баш на тие потреби, затоа што, како што кажавте, бројката е огромна, а ние немаме таква организација од тој обем за да ги, за да одговори на тие потреби. Значи, станува збор за култура, за спорт, за економија, за представување на Македонија надвор од границите на ова сегашна Македонија. Значи, нешто што ние имаме анализирано дека тука има фаличност. Може да се подобриме во се тоа на што го работиме до сега, затоа што ние овде на локално ниво, секаде, низ цела Европа, па може да речем и низ цел свет, во Австралија, во Канада, во Америка, сите се активни и со задоволство, они, ова све што го правиме, ние го правиме се со задоволство, затоа што горди сме на целата она историја, на целата она минато кој што нас не спојува сите заедно. Но, сепак, за сето тоа, за да може да бидеме ние по-успешни, по-сплотени, мора да има политичка желба, импулс од државата матица, кај што подеден таков, таква организација би не собрала за да бидеме сите заедно и да чекориме во исти правец. Не случајно, јас само че замам режијата, плочката само малце да коригираме, техничка грешка, треба Швајцарија да се подпише, простете почитувани. Не е грешка, јас сум исто и во Франција и во Швајцарија, не е ништо грешка. Значи, можеме, знам дека вие, затоа сакам да прашам у кој дел сте, дали францускиот или германскиот, или кој дел го... Францускиот. Францускиот. Така, значи, можеме да одиме. Да, добро. Нема граници со Франција и тука сме во таа област, би реков. Во ред, значи, на вистинска... вистинскиот подпис. Почитувани, зошто сакам, господин Николовски, господине Кавадар, да ја спомнам ситуацијата? Значи, во седумте години изминати, македонците се оставени на милост и немилост. Нивниот став е дека сме вика сираци. Никој не води грижа за нас. Екипата која беше со дефиниција јасна, како да се предаде или продаде, или промени името, како да употребам, која глаголска форма, не знам. Меѓутоа, де-факто, предадено или продадено името, тоа е општа констатација на председателот Ѓорѓи Иванов, доведе да донесе до ставот дека македонците во иселеништво немаат никаква организираност. И јас тука имам еден ексклузивен прилог на македонците во Србија. Јас ја почитувам нашата соседна Северна Република Србија, односно не Северна Република, нашиот северен сосед, пардон, току Република Србија, која максимално покажува братска и вистинска поддршка и љубов кон македонците и Македонија. Но, лошата политика, лошото менаджирање на тие така наречени агенции или министри за иселеништво доведа нашите македонци да не бидат инкорпорирани во националните совети. Еве како го доживеа и го дочека одбележувањето на 2 август или не. Повели. Добро вечер на сите. Почитувано председателки на ДП, почитувани членови на партијава, како прво да ви се заблагодарам за чест
Kosovskom je napravite, jazda je okona posvečanata sedica na papirova po postojive na gradske okolo Pančeva. Bog podirava ima kniku nedorazbiranja so gradska vlast i drugi so protest i drankme ovije prostorice. Da li ne vidat u zemlji, za svega prostorike se naši, но струјата ни е исключија. Сега со светлост на свеќи, ја одржуваме седницава во пресвета на големиот генонски празник Иван. Втори август е дата со посебно значење за македонскиот народ. Еден татум, а три големи настани. Првиот настан се случи 338 година пред Христ, каде македонската војска на Филип II и порази изложените војски НАТО на Тева и Спарта. Македонија стана тегино над държавите Крал. Вториот настан се случи на 2 август 1903 година, тогаш македонските востаници го освободија Крушево, во градот Крушево, востаниците прогласија република и тоа беше прва република на Балканот. Третиот настан се случи во манастирот Преотопчински 1944 година, каде делегатите на Астор прогласија република денес двата настана поврзана со христијанскиот празник Свети Илија се познати како Илијден, а третиот настан е историски факт. Во времето на Отоманската империја 1903 година, организацијата ТМРО го крева востанието. Одбран е празникот Свети Илија за ден на востанието. Востанието се крева во градот Крушево. Во времето на Османската империја Крушево беше прв слободен град во Македонија. Војводата Никола Карев го водеше востанието и по ослободување на градот прогласена е Крушевска република. Востаниците храбро бранеа градот 10 дена. Турската империја удира со сите сили и го руши градот Крушево. Последната битка се случи на Мечки камен и тука војводата Пинто Булин со својата чета го бранеше градот до последен куршум и тој куршум е чуван за да, себе. Почитувани, тоа беше прилогот што го добивме од нашата македонска диаспора, од Србија. Соглед, да, нашите соговорници претпоставам нив ги барат. Сакам да замолам дека за разбирање еве каква е фактичката ситуација на нашите македонци во соседна Србија, кога немат организираност, поддршка и во рамките на државите кај што се. А зошто? Бидејќи бе оставени на минулост и немилост. Ова е уште еднашка порака, покана до институциите во системот, дека треба априори да се дефинира еден таков институт, таква агенција која ќе има соработка и координација со нашите македонци во светот. Бројката е евидентна. Видовте самиот господинот Кавадар кажа дека 5,5 милиони македонци во Турција, околу милионска сума, бројка изо така е во Австралија. Златко Николски ќе ни каже колку е Германија. Значи, колку е бројката голема надвор. Верувам дека актуелната власт во рамките на својата програма ќе најде на разбирање и најаприори, најитно треба ова да се реализира. Господин Николовски, само кратко, го слушнавте како е навистина, за мене ќе речам, не е вкусно, ќе се обидам на еден збор да употребам, да е на политичка партија или представници на малцинствата во Србија, ќе речам, не со негатива, не водам критика кон Србија, напротив, лошото менаджирање на претходната власт, до каде ја доведе македонската диаспора во соседна Србија? Оно што може ние да го видиме е дека државата Србија вложува многу напори да се подобрат односите помеѓу двете држави. Тоа веќе го гледаме дека има таква желба. Од друга страна гледаме дека овој вакви инциденти, би рекол, не би требало да се случат. Тоа е фаличност на сепак на нашите институции, каде што они да треба да дадат поголем импулс, повеќе присутност за да ги заштитат правата, нели, и на ово малцинство кое што не е баш мало малцинство. Јас како што знам негде бројката е негде околу 200.000. Да, 200, 250.000, да. Во Србија
и тоа е доволно добра бројка за бидат тие застапени во политичка партија како што има таму во... Таму мора да ја поздравиме вашата колешка, тоа е господјата Маја Георгиевска, да, која петни жили заедно со незиниот тим, прават секакви напори, но верувам, еве, убава порака испрати председателката на државата за регионалната соработка, кој што е за поздрав, и председателот Вучич очекува да ја покани во на крајот на годината. Секако и премиерот Мицковски најави билатерална и плодна соработка со ова наша северна северен сосед. Дај Боже да и тоа го сторат и другите. Предпоставам дека го имаме и господинот Кавадар на линија. Еве само, а би сакал тука да спомнам, почитувани, дека во рамките на нашиот серијал за и околу враќање на диаспората кон матицата, ние продолжуваме и натаму, со оглед дека голем број интересот и од другите соседни држави. Господин Кавадар, кажете ми нешто еве за вас, како, како еден корпус на македонци, кои несебично давате во делот на изучувањето на јазикот, имајќи фак госпознате претходниот амбасадор, но еве јас ќе споделам тука порака, беше министерката за образование госпоѓата Весна Јаневска, која најамбициозно рече дека нема да остави воопшто таква ситуација, дека тоа го прават и имат план и да се испраќат наставници, професионални професори, кои дефинитивно ќе излетат од предвид да едукација на учење на македонскиот јазик. Повелете. Така, како што ви кажа, ние македонскиот јазик нема да го забораваме и да го изгубиме никогаш. Оти нашите роднини, кога дојдоа од Македонија, од Турција, ниједен збор не знае и турски, така и живее, така заминава од во место. И ние со ние се учиме и се сакаме децата да си учиме, они да си учат децата, и јазикот нема да загине и нема шанса да загине. И кажете ми како, како се ми пренесувате приказната за Македонија? Вие велите во една ситуација каде што сонцето грее, таму е Македонија. Интересно е, јас си земам за право, вие напишавте една песна, велите, те сака Македонија, ти си моја мајка, те сакам, ти си моја рана, те сака Македонија, ти си моја родна грудка, те сака Македонија, ти си моја мила, те сака Македонија, ти си моја песна, ќе те пеам јас до века, никојаш северна, секојаш Македонија, кажано од Кавадар. А што одека не е пример, тука имаме една друга ситуација која некои многу љубат да го спора, да го потребат тоа грдо име, народна забелешка, со оглед дека колку пати ќе го спомнат, као да се наоѓат во казино и да добиваат што повеќе на тие слот машини. Што значи за вас тоа грдо име? Ова никој не е криво. Македонците сами си го правиме и бараме кој е крив. Кој го направи во, а кој го смени името вака нака. Ние сами меѓу себе, дур не бидеме едни, не можеме да бидеме вредни. Нас старите научеа, ние направиме грешка, а оставиме родната земја, вие не правите грешка, кача дојде времето да се вратите, да се зачувате јазикот, да се зачувате земјата, да се сакате Македонија. Они нас таа порасна никогаш ни еден збор не ни кажа за Македонија лошо или за македонците. И никогаш не знаеме од ние да слушнеме Северна Македонија, такво место имали. Каде е тоа место? Ние се учеме Македонија, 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 Македонија. И така ќе остане. А дали ме, јас бидејќи сега еден месец како влада е на власт, а со оглед дека да бидам искрен, значи спомнав дека утрото ја денес се познава. Јас верувам дека еден млад тим кој ја превзема, го превзема кормилото и да ја врати, да го врати достоинството и да врати државата на македонскиот народ породи државјанство. Секој кој ја чувствува како своја татковина, бидејќи втора држава нема, нема алтернатива, затоа е една Македонија. Јас претпоставувам дека ќе ве посети премиерот на државата со оглед дека не тоа е на голем предизвик да имате посета од првиот човек на владата, да се увери која е таа бројка и како се однесувате кон македонските политичари. Вие дадовте една прилика изјава како го дочекавте амбасадорот на Македонија.
вашиот амбасадатор, кога се дошол во вашиот град од Турција, кога беше, кога крал го пречекуваме. Оти, он е угледовал на Македонија. Он, Македонија, не ли го пратал таму да биде амбасада, ти е човек македонец. И ние, каа Македонија, како имаме почет и на него имаме. Ама, така што ти викам, ва владата, или па дуиске, нема сега прво. Прво, на 27 април ще ја затворена тие браќата, одма би спуштат надвор, да видиме кои са македонци и кои не са македонци. Иреко, ја да вземам држава, јасно не е проблем, ќе вземам. Ама таму ќе пише Северна Македонија. Ама македонци са лунатре, тие на ги слободат и заедно да водиме от тие пат. Тогаш, вистина, било Северна, било Македонија, нема проблем. Само браќата на ги изпаднат, заедно овие пат да водиме. Така. Благодарам, Лозу Кавадар. Златко, неслучајно му дадовме предност на господинот Кавадар, со оглед дека даде многу силна порака да не заборавиме матицата, да не ја заборавиме грудката земја, што сега некој од ова може па роди секакви да прави, меѓутоа, ако малце се позамисли дека навистина, ако ја изгубиш државата, територијата, тогаш си никој ништо. Видите, едно може да сублимираме. Во еден период Македонија не постоела на картата, а ние денеска пак постоиме. Значи, ништо не е изгубено, напротив, борбата трае, така, тоа е слоганот. Зошто? Затоа што во период кога другите решавале за нас, ние денеска сме барабар со нив. Значи, друга е ситуација. Они сега сакаат да не уништат од внатре, но, како што гледаме, не успеваат. Толку колку што сакаат да не уништат, се повеќе има деца, има млади, има искусни луѓе исто кој што водат ред, за да не се заборави она што било до сега. А тоа е историјата, тоа е географијата, значи ние не заборавиме она што се случило 1913 година, 1919 година во Версај, во Букурешт, во Версај и од 90-та година се овие неправди што ни се случуваат на нас. Значи, државата, значи, може да подклекнат некој таму, но овие македонци кои што се надвор од Македонија, тоа никогаш нема да функционира. Ние никогаш нема да се согласиме да се нарекуваме онака како што они сакаат. Ние знаеме како се викаме, знаеме кои сме, од кај сме и што сме. И затоа во овие држави кои што живееме, ние си го тераме она што од нашите предци ни е дадено, како аманет. Значи, ова е моментално. Ние ќе чекаме момент за да дојде, за да си се ослободиме. Затоа што ова е напад. На овој напад ние треба да одговориме. И сега, на секој еден напад има момент каде што ќе мора да се сплотиме и да возвратиме на тој напад. Не може овака да оди трајно, затоа што народот во Македонија и народот надвор од Македонија, македонскиот народ, не го прифаќа ова. Ова е вештачки создаден. И затоа тврдам, што и да се случи, јас сум тврдо убеден дека ова нема да трае долго. Затоа, нека се биде како оно што решили да биде, но ќе дојде момент, пак ова ќе се разговара, затоа што тврдам, дека 1913 година не постоела Македонија, а ние денеска еве говориме на македонски јазик. Ние сме македонци. И тоа, ако порано не сме можеле да кажеме збор два, ние сме сега низ цел свет и не може да ме зачута. Да. Зато, колку е добро разединеността меѓу македонците во државата? Еве гледаме сега политичката партија која вети да го врати достоинството, да ја врати правдата, институциите на системот. Од друга ситуација имаме еден антагонизам. Само молим те, ако можеш најтаксативно да го дадеш одговор. Видите, институциите во моментов не функционираат. Ние сме свесни и го гледаме тоа од надвор. Значи, ќе треба време да се врати сето тоа во раците на македонскиот народ и ќе треба време да почнат да функционираат институциите како што треба, како што во секоја една нормална држава. Ако ние сме се стремиме да влеземе во таа Европска Унија, знам, затоа што
секој еден од Македонија сака да влезе во таа Европска унија, ама не во било која цена. Значи, достоинствено ние бараме да влеземе. Ако ние не си ги решиме проблемите внатре во Македонија, па не може некој од надвор да дојде да ни ги реши. Затоа се бара сплотеност. Се бара, сега во нашите кругови оде се кажува дека сега највеќе на Македонија и треба македонци. Највеќе. Тоа е најголемото мотивација и мотив за воиднина. Значи, ние гледаме на кој начин, бараме на кој начин и имаме некои решенија, ги понудивме тие решенија, како македонците од надвор и македонците во Македонија да се сплотат со заеднички проекти и да може да допринесеме на оваа наша држава, да може да профункционира и да бидеме горди на нашата држава, да има стабилност, да има вработување и да има добар живот. Затоа што, еве, гледаме и во Европа овека, не е сјајно, и тука има веќе такви предизвици. Можам да речем дека влеваме во некоја друга доба сега, и затоа голем дел од диаспората веќе и размислува на кој начин би можела да се врати. Ако може хрватската диаспора да размислува и веќе да почнува да се враќа од Германија кон Хрватска, зошто да не било, зошто да не македонската диаспора, доколку и се даде можност да може да се врати, да вложи во Македонија и да допринесе економски, културолошки, на сите планови. Да. Затоа што овие луѓе одвека, кога би се вратили, они би додале вредност. Би инвестирале. Значи, би биле инвеститори во сопствената држава. Но, еве, во рамките на таа иницијатива, ако ми дозволите, јас ја елаборирав минатата емисија со нашите македонци од Австралија. Значи, предлогот што го представив, заедно во координација со вас, јас излегов со став дека треба да се направи подитно, по четвар пат се спомнува таа агенција, во која ќе бидат вклучени координативните тела на сите македонски асоциации во државите во светот. Значи, да бидат дел на таа агенција и да бидат да работат про боно во смисло на зборот, да бидат еден конститутивен елемент во самата агенција, со своите предлози, со своите идеи, со своите планови, кои би работеле на дневна основа и би се дефинирал еден совет во кој би биле инкорпорирани сите представници од сите држави на планетата, кај што има македонци, нели? Еве, во контекст на... Да, во сето ова, ја верам дека во овај трети или четврти пат ние како настапуваме, ова е јавна трибина, ние го предлагаме јавно пред народот и се надам дека ќе излеземе со официјален пишан документ и ќе го предадеме до институциите на системот. Но, сакам тука да ве замолам, како младите ја прифаќат приказната за Македонија, ве молам, дали има страф од еден вид асимилација? Мислите во државите кај што сте вие, да. Видите, страф не е тоа страф, туку нештата поинаку стоат. Овдека имате се, буквално се што посакувате. Но само едно немате, Македонија ја немате овде. Ја немате таа слобода. Но немате тој живот, слободен живот кој што е таму во Македонија. Овдека е сосема друго, овдека е регулирано со закони, со права и од една страна имате среден живот, а од друга страна копнеете за нешто каде што се осетја сосема друга слобода и друг начин на живење. Е сега, ваше е да си определите. Значи, нема тука страф. Туку има копнеш за да може да се живее нормален живот во собствената држава, во татковината. Тоа е оно убавото кој што ние би сакале да се оствари. Значи, не е проблем човек да се врати во Македонија. Зато што сите зборуваат, дојди вика, врати се во Македонија. Океј, но во кои услови би се вратили ние? Значи, ние не може да се вратиме и за да загрозиме повеќе Македонија. Напротив, ние кога би се вратиле, сакаме да помогнеме на Македонија. Арнома, за тоа треба да ни се овозможи можност да помогнеме. Затоа што, ако се вратам јас, пример, во Македонија, нема ја да работам за 200 евра.
Нема, јас ќе отворам мој бизнес или ќе вработам 10 на луѓе, како еве господин Кавадар, Алауда му е, еве. Напуштил, Турција и дошла во Македонија, да. Така, значи, се обидува, но имаме луѓе од сите бранши, од сите слоеви, и сите тие луѓе треба да им овозможиме, дали ќе биде во урбаната средина, дали ќе биде во руралната средина, секој да може да си го најде патот. Ако он дошол од село и ако сака пак да се врати во село, треба да му овозможиме тоа. Затоа треба да постои агенција. Точно е. Да. Еве, ако ми дозволите и Кавадар не слуша, сите сме тука, поврзани, јас ви дадем пример со оглед дека ја начнав таа песна за одјава во магазинот, но ќе замолам екипата да ја пуштиме песната на Кајла од Австралија. Што значи една млада македонка во песната што ја пее за Македонија, што значи нашите песни и нашата иконографија? Одиме, ова е една музичка нумера, оти правиме еден брейк. Yeah.
што да кажам, немам, една слика, милион збора. А, тоа е пораката, каква е имаме, каква е ние нашата песна, нашата порака. Моите соговорници на крај ќе им дадам само простор да финишираат, а да видиме како го одбележа нашите македонци Илинден во Чикаго. Ни го испрати нашиот драг пријател Исте. Да, тоа е одбележувањето на Илинден во Чикаго. Му благодарам на Ристе, која е исто така дел од иницијативниот одбор за и околу координацијата што збориме за агенцијата. Еве, тоа се македонците во светот, како се организираат и како се интегрираат. Еве, одиме со господинот Кавадар, со гледека, која е вашата порака? Еве, имавме насловот како што го дефинирам, бев инспириран од вас, стеблото е во светот, но коренјата во Македонија. Која е вашата порака? Гледам дека зад вас е името на вашиот пап и вие ја напуштивте Турција, дојдовте во Македонија, што јас ви честитам, тоа е храброст. Која е вашата порака? Благодарам. Јас викам секогаш, македонското име нема да загине. Да живее Македонија, да живее народот на Македонија. Да сте живи здрави. Поздрав до сите наши македонци во Измир, во Куша Даси, кај што сте вие, ва припаѓате, во Бурса, во Истанбул. Ајдин и Чештепе, Ајдин. Ајдин, поздрав до нашите македонци. Не гледате во живо преку МТЛ. Едеме, Златко, која е твојата порака за крај? Пораката е јасна. Значи, сплотеност и координација, и акција. Ние сме тука веќе второ, трето, четврто колено и нема така лесно да се предадаме, сакаме да дадеме еден силен апел до сите организации да се сплотат и да работат во интерес на Македонија и македонскиот народ. Поздрав до сите вас, благодарам за можноста и се надевам дека во кратко време ќе имаме добри новости од Македонија поврзани со иселеништвото. Дај Боже, јас се надам, затоа сум со вас цело сето време и се надам дека штом политичкиот амбиент ќе се дефинира, ќе допрат ове сите пораки што ги испраќаме во континуитет, еве, речиси месеци, до новата политичка гарнитура и до самиот премиер и неговиот тим, дека сепак да се слушне гласот на македонците во светот и дека сето ова што нам ни се случува, видовме со Србија, то тоа е инцидент во секој случај. Јас се надам дека господинот Вучич со новиот политички амбиент ќе го смени и ќе таа координација ќе биде по-продлабочена и ќе бидат резултати евидентни. Не само тоа, почитувам дека македонците кои ќе се интегрираат во една целина, нема никоја шанса некој да, како што вели Кајла, да ги сотрат, бидејќи македонците се предност од сите држави во светот, тоа го кажа и Роман Шолц, дека македонците се едни од најстарите народи на Европа. Дека биде тоа порака токму од ова антрополошка лабораторија во светот, која јасно и гласно кажа дека никој не може да ни ја ретушира нашата историја. Ви благодарам уште еднаш ка господине Ајхан Кавадар од Измир, сега вратен у Македонија. Златко Николовски, еден од координаторите на македонците во Европа. Бидете ми живи, здрави, почитувани. Ве очекам во петочното издание во магазинот, каде што имаме на супер ексклузивна содржина, која нема се уште да ви ја објавам, нека биде на ексклузива,
а ќе го задржи вашето внимание како вечерашната емисија, која можете да гледате вечерва на полноќ на нашата фреквенција и секако на интернет, каде да сте на планетата, vtv.mk. Ако можеш, Ивана, само најфилаш, најскратено, пушти ја нашата имейл адреса, ако е во можност, ако имаш, море да, ако не, vtv.mk. Пријатен вечер. Благодарам на вас, благодарам на цела екипа за сите напори кои што ги правите за Иселенишвето. Ова е голем, голема, голема помош за сите нас. Благодарам уште еднаш до сите вас и до вас, господине Томич. Благодарам, беше чест и задоволство. Пријатен вечер, почитувани. Ви благодариме што бевте дел од гласот на народот со Слободан Томич. Ве очекуваме утре, во исто време, на Вистинска телевизија.